Денеска за православните е голем празник. Си споменуваат за Успението на Мајката Божја во Царството Небесно. Христијаните веруваат дека како Исус и Богородица по смртта воскреснала и заминала на небото, како со душата, така и со телото. Оттаму и назовот Успение, што значи искачување. Денес е најубав празник. Богородица, Мајка милостива, нека дава среќа, здравје на сите и на нас и да даде спас на светот од ово зло што се најде. Пожелувам се најубаво на сите. Ево, земаме си светена водичка, секој сабајле помалку си пинуваме, помолиме се на Бога, на Богородичка, да се убаво. На младите просперитет, работа и многу пари. Значаен убав ден, точно. И на голема и на мала Богородица доаѓаме. Ние сме православни луѓе. Поштуваме од времето. Јас сум тука селски човек, не сум градски. Али секоја година и на ова голема и на мала Богородица доаѓам. Запалам си свеќи, поседам тука и си идам накај дом. Неизбежен декор од сите православни храмови се тезгите со рачно изработени сусамки и бомбони. Од старо време останала навиката за секој голем празник од црквите да се купи нешто благо. Па, секоја година сме тука, секоја година доаѓаме, продаваме. Тоа, како што гледате, во е наше производство, наша роба. Сусамки, лижавки, алвички, за дечиња и така. Па со овај бизнис јас се занимавам, мислам, уште како дете, а иначе во оние занаат уште од прадедо, дедо ми е работел, татко ми и јас го сега работам истиот занаат. Годинава, актуелната епидемиолошка состојба не дозволи масовни собири во Берово, но верниците ја испочитуваа големината на денот, посетувајќи ги верските храмови во сите општини во регионот.